А во Париз на светското првенство, значи имаше околу 15-20 000 публика во дено. Многу беше популаризирано, многу внимание се обрна, луѓето сватиле ова што го зборувавме за спортот, дека спортот е да. И јас исто така сакам вака да кажам дека дадов допринос, затоа што Светската карате федерација му наложи на сите свои суди што се со светска лиценца, тренери, познати во своите држави, во своите средини, да направи карате ден. Тој се случи овде во Прилеп, го организиравме. Имаше многу поддршка од граѓаните и од народот. И сликите од градот Прилеп, од тој настан, јас ги спратив до Светска федерација, тие направија спот, и спотот почнува со слика од Прилеп и со децата каратистите од Прилеп и се врти низ цел свет. Надлична година до сите прилепчани. Пред новогодишен прием се од... Прием на каратистите кои освоија медали од последното балканско првенство кое се одржа во Крагујевац, соседна Србија. Прилеп има нови шампиони, а овој последен успех беше продолжение на жетвата на медали на меѓународна сцена. Тие се секогаш добредојдени во локалната самоуправа и секогаш локалната самоуправа ги поддржува сите спортски клубови и посебно спортистите кои носат резултат за Прилеп и за Република Македонија. Морам да истакнам дека овие 7 медали кои што го освоја каратистите на карате клубот Рунин се многу повеќе и од цели репрезентации кои што освоија по 1 и до 2 медали на минатото на балканското првенство. Уште е позначаен резултатот тоа што овие медали се освоени во официјалните категории на кадети, јуниори и помлади сениори, што е зголемува и тежината на овој успех. Прилепските каратисти ги очекува настап на Европското карате првенство, кое ќе се одржи во Будимпешта. Успесите од последните официјални турнири даваат надеж дека и од ова големо надпреварување може да се очекуваат добри вести. Предходно следуваат настапите на силниот меѓународен турнир во Чачак. Чачак е турнир кој што ќе се одржи како репер за она што следува за нас сениорките, тоа е Европското првенство во Унгарија во Будимпешта, Франција. Како и на балканското и на останатите турнири и официјални првенства, прилепските каратисти се и најмногубројни во кимоното со националниот грб. Па нас не очекува Европско првенство за региони во Црна Гора во јуни, потоа во на крв светски куп за кадети и јуниори и во ноември не очекува светското првенство во Шпанија. И каже каратисти Мишела Димовска до мене, дел од ката тимот, јуниорскиот ката тим кој што не представува во последно време со голем успех на меѓународните и домашните турнири. Мишела, ти, сестра ти Маријана и останатите членови од ката тимот, сигурно имавте што да покажете и својот квалитет го потврдив. Спремаме напорно за и се спремаме за медал, па сега таму ќе видиме што. И мора да го спомнам оној турнир кој што се одржа во Грција, на кој што турнир ти и сестра ти забележавте еден својвиден успех кој што сигурно ќе остане запаметен. Може мали куриозитет што се сретнуваат две на последните два одржани турнири. Да, па оваа година, што од почетокот беше многу успешна и активна за нас, на Европското првенство во Којна во Турција, јас, Маријана Димовска и Исара Каракашовска, освоивме петто место. И беше за нас многу голем резултат, бидејќи беше прво Балканско првенство и двете стасавме во финале. Што да очекуваме, дали има твои колешки кои што можат да направат успех во следниот период, во оние, би рекол, поединочни категории, бидејќи знаеме дека имате специјалност и борби, не само кати. Да, има мои колешки кои можат да направат успех и во кадети, јуниори, па и во сениори во борби. Таква е Марија Матраковска во сениорки, која се надевам дека ќе успее да постигне некој голем резултат на тен. Мишела, ти благодарам за разговор. Победивме австрийките 5-0 и црногорките со така. За финале изгубивме од турчинките, кои подоцна стана европски прваци. И потоа за трето изгубивме од Босна. Исто така и на Балканското првенство стасавме до финале. Изгубивме во финале од турчинките, кои беа и там балкански прваци. Јас во поединечно во кати стасав до финале,
и изгубив од турчинката која беше европски првак во Којна во Турција. Растапив во борби во поединечно на Балканското првенство и стасав за меч за финале, ама изгубив од европскиот првак од Унгарија и потоа и за трето изгубив на изјаснување 3-2. Затоа дека имавме свој представник во делот во судење во Кати. После 30 години во Токио се одржа светско првенство за сениори. Беше многу посетено, распорда се направи во водењето на репрезентацијата и начинот на подготовки и темпирање на формата. А во оној дел јас зашо бев таму, значи како судија, достојно представува нашата држава, што ги презема Светската карате федерација во со цел да биде примено каратето на Олимпијада и се надеваме дека конечно ќе успееме да влеземе во Олимпиското семејство. Македонското карате до крајот на годинава, како на клубски, така и на репрезентативен план, нема активности. Но веќе во првите денови од следната 2009 година се очекуваат првите репрезентативни собири, во кои свој учество ќе земат и членови на карате клубот Ронин. И во Кати, кои што следува во но тие ќе се воведуваат постепено, и некој дел од нив ќе се воведе и на Европското првенство во Париз. Задоволство е тоа што имаме секогаш нови генерации кои што се подобри од следните генерации, така да тие што заминале во сениори веќе има достојна замена со јуниорите и кадетите, односно јуниорите има достојна замена со кадетите и пионерите. Овој клуб набрзо очекува и ново признание за својата работа. Се случија некои измени во законски измени во законот за спорт, така што успешни спортисти, значи 6 мина одлив, кои што освоја медали на Балканско, на Истанбул Опен, значи еден од условите беше не само да е државен првак, туку да има и официјално признат меѓународен резултат. Од 14 првенство за студенти финале и беше многу битно и за мене и посебно што ме најавуваја Златко Димовски од Република Македонија.